Владата на Мицковски преку министерот за здравство Арбен Таравари, кој наликува на министер без ресор, не информираше дека за неа поголем приоритет е решавање на наводното отворено прашање за химната и грбот и дури потоа фокусирање на проблемите како економија, платите и здравството. Оваа шокантна изјава на министерот Таравари, кој се занимава со се, освен со здравство, за што е задолжен, потврдува дека владата целосно се има откажано од она што навистина им е приоритет на граѓаните. Наместо решенија за реалните проблеми, владата ќе го замајува народот со теми од минатото, за да го одвлече вниманието од болната сегашност. Но ова СДСМ предупредуваше со месеци во кампањата. Од ВМРО-ДПМНЕ не може да се очекува ништо друго.